И здраво на сите и добредојавте назад на мојот YouTube канал. Нов ден, ново видео. Како што гледате по насловот во денешното видео, по втор пат одлучив да одговарам на прашања, непријатни прашања, кои девојчињата најчесто се срамат да ни ги постават. Пред известно време на Insta Story објавив бокс во кој што од вас барав да ми ги поставувате таквите прашања. Ги одбрав најинтересните на кои што ќе одговорам во денешното видео, односно оние на кои што не одговорив во првото вакво видео. Пред официјално да започнам, не заборавајте да оставите лайк и доколку сим што не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа веднаш со клик на subscribe. Ја не би сакал да должам со најавата, па може да почнеме. Првото прашање вели: дали вие машките имате слично нешто како менструација кај нас жените? Па ја еве 25 години сум машко и уште не сум забележал дека имаме нешто такво. Така што мојот одговор е не и предпоставам дека тоа е точниот одговор. Па нека. Што приметувате на женско прво? Па ова е многу индивидуално и лично прашање. На смевката, рацете, нозете, очите, пристапот, начинот на кој што оди, начинот на кој што се изразува, не знам. Просто индивидуално. Дали на мажите им значи невиност така една девојка? До некаде да, затоа што сите на крајот денот би сакале да стапат у брак со невина девојка, односно токму таа невината да биде нивна. Меѓутоа, од друга страна, сите паѓаат на оние кои се далеко од невина. Дали би имал односи со помало девојче од тебе, но сепак тебе ти се допаѓа и сметаш дека тоа е тоа? Што значи помало? Од мене помала и девојка на 24 години, така што ако мислиш на малолетно девојче, не, ниту малолетно девојче може да ми се допаѓа, затоа што просто имам онака поставено евидентна граница до каде можам да одам и просто не би можел да дојдам у ситуација да се заљубам. Од друга страна, се и тоа да ми се случи, никогаш не би си го дозвол. Зошто најчесто машките се палат на телото на девојката? Знаете како, постои едно златно правило кое вели: физичкиот изглед привлекува, а карактерот задржува. Сите ние подсвесно имаме некои манијакални нагони и онака гледаме и тоа физичкото не привлекува, но суштината е во карактер. Дали машките имаат трема на состанок со девојка? Да, многу нормално. Дали на вас машките ви значи тоа дали девојката ќе има влакна по телото или не? Те молам анонимно. Па ова е уште едно од оние прашања за кои што сметам дека се исклучително лични и индивидуални, секој машко различно ќе ти одговори, со тоа што мене ми значи, односно ја просто сметам дека лична хигиена е да се отстрануваат влакната, особено кај девојчиња. Зошто некој од вас одолговлекуваат да не повикаат на дејт? Затоа што, пак ќе кажам, постојат машки кои немаат доволно самодоверба и се плашат од оној момент, сакаш да излеземе? Не. Замисли што значи тоа за едно машко, е суетно онака, уби Боже. Оние кои одолговлекуваат, веројатно се плашат од негативниот одговор кој е секогаш потенцијален. Дали машките повеќе сакаат да имаат однос со невино девојче или се едно име? И ова е индивидуално, со тоа што ако збориме стрикно за однос, тогаш се едно, ако збориме за врска, брак и слично, зошто да не и невино? Што е на крајот денот многу глупа машка филозофија, но така е како. Дали ако машко не викне одма да искочиме, значи не му е за озбилно? Па не. Машките генерално на самиот почеток ни немаат перцепција за тоа што може да биде за озбилно, а што не. Се зависи од девојчињата, затоа што ако вие се поставите соодветно, кај машкото може да се јават некои сериозни амбиции. Доколку вие уште на прво излегување покажете екстремно голем интерес за нешто што не е врска, туку само исклучиво секс, тогаш да, све зависи. Ако дечкото ни игнорира, дали тоа е знак дека не ме сака? Па да. Евентуално постои можност да си има налутено или нешто да се случува, што е баш онака редкост. Тука завршува приказната. За разлика од девојчињата, тие секогаш имаат 320 одговори, кај нас машките тоа е поинаку. Дали секогаш ги миете рацете после одење у веце? Па доколку постојат услови да се измијат раце, во мојот случај ги мијам. Ако не постојат услови, барам некоја влажна рамица или нешто. Меѓутоа, ајде ќе одговорам генерално, затоа што знам како одат работите.
не секогаш машките ги мијат рацете после одење у ВЦ, зборувам за вршење на мала нужда. После голема се надевам дека сите ги мијат. Меѓутоа, ако сме у клуб, у кафит или негде кај што е страшно голема гужва и се чекаат редици, и нема чешми, нема крпи, нема ништо, нема сапун, таму и не така често и не така редовно се мијат. Меѓутоа, например, дома ги имам апсолутно сите услови да водам лична хигиена, тоа е една од работите. Дали ви е во ред да имате секс ако девојчето има менструација? Прођи се мном кроз црвено биће. Не знам, се зависи. Некои немаат проблем со тоа, ја конкретно имам затоа што ми е одвратно. На некои луѓе тоа им е примамливо, некои имаат и фетиш на тоа. Така што пак доаѓаме до тоа дека е апсолутно индивидуално. Дали на самата помисла на чинот се дига? Па се зависи колку години имаш, ама генерално да. Особено ако имаш 15. И последното прашање за денеска, вели, дали можете во исто време да сакате две девојки? Па ја мислам дека тоа не е ниту возможно, ниту реално. Така што мојот одговор е не, не знам, може би постојат луѓе кои можат да сакат, конкретно ја не можам, така што сите прашања ги одговарам само исклучиво моје име. И одговорите земајте ги некако со резерва, затоа што сите ние сме различни, сите различно размислуваме и постапуваме. Тоа што сме поделени на машки и женски не значи дека размислуваме исто и треба да размислуваме исто, тама нраво. И овде некаде ќе го одјавам денешното видео, кој што искрено се надевам дека ви се допадна. Доколку тоа е така, не заборавите да поставите лайк. Доколку се уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа еднаш со клик на subscribe и обавезно следете го мојот Instagram профил, затоа што таму на Insta Story секогаш објавувам боксови за да ми ги поставувате ваквите прашања. И не би сакал да должам со објавата, затоа што се гледаме веќе утре во исто време на исто место. Чао!